Имамо повреден гостин горе. Ама нема проблеми. Не е огнено оружје. Какво оружје? Ама тоа викам де, не е огнено оружје. Е, какво е? Е, какво де? Паднала на плочки у купатило. Кој, бре? Некоја госпоѓа. Не можеме да га извадимо, заклучено е. А, значи имате повреден гостин. Имаме повреден гостин. Во каква состојба е гостинот? А тоа викам де, не знаемо, заклучено е. Оди, оди, отклучи и помогни. Сигурно е нешто ситно. Оди, помогни. У реду, ја, пресвети Буда, ајде. Абе, ја не знам дали ние смеемо вака да влегуемо по соби. Зашто? Па у Тонијевој Библији пише да е безбедност госта на првом месту. А, не знам, јас Куранот сум го читал. А не у ту Библију, ову нашу. Не знаем, ние имамо еден Куран и тој е. Госпоѓа! Каде сте, бре, вие? Леле, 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 кичмата, леле. Ау, не можам да станам од канава. Ау. Госпоѓо, да ве прашам нешто, ама наискрено да ми кажете. Дали сте гола? Не, облечена влегов да се туширам. Значи гола е. Јас не знам, најдобро ти да влезеш. А што ја? Епа ти си у бањарка, ја ако влезам ќе ме накваси. А можда е заиста боље уопште не улазити. Како бе уопште не улазити, идиоти? Ќе ме оставите да умрам овде во канава, а? Госпоѓо, госпоѓо, молим вас, останите мирни. Код озледе кичменог стуба не смие се никако померати тело. То сам читал негде. Госпоѓо, немојме ништо да сториме. Сте го повредиле кичмениот стуб. Јест. Само ако станам, некогаш јас ќе ви ги скршам вашите кичмени стубови, така да знам. Ова не се разбира од збор. И него не ја скршив кичмата, туку кукот. Кој кук? Бе, што е битно кој кук? Абе, госпоѓава, стварно некооперативно. Ај, ме, мајче. Не можам да га оставам рецепција празна. Госпоѓо, Ау, ау. бидете така, ние ќе се вратиме малку покасно. Абе, како бидете така, ненормални е, бе, ау. Истото го помислив, госпоѓа, кога ми дојде у бањарка на рецепција. Баш си викам, еј, овој или е обратен, или е Прометеј. А Прометеј не е. Газда, она горе што е повредена? Кој, а, жената? Како е? Да, да, добро е, ама вика дека ќе не тужи. Зошто да не тужи? Не знам, газда. Се фатила за рачката у купатило. Рачката ја останала у рука и со све рачка паднала директно на кук. У Страсбург ќе не тужи. У Страсбург? Вала така кажа. Нема шанси, не смее да не тужи. Преговарајте, натерајте ја, не смее да не тужи. Добро, идам јас во ресторан. Не оди таму, имаме финансиска полиција. Полиција? Газда, јас ништо не сум потпишал од кога дојдов овде, жими тебе. Полека бе, полека, не се за тебе дојдени, за друго се. Добро, јас да си кажам со време. Госпоѓо, ви викам да ја резервирам собата. Па нормално дека е женска соба. Да, еден кревет, фул пансион, со третман, со спа, со сите работи. И, меѓу нас да ви кажувам, пазете, може да ви ја скрши рачката у купатило. Не нервирај, газда. Сме ја зафркнале малку. Демек, на наша сметка, а за пензионери во бањи е бесплатно. Сега уште едно да резервираме и готово. Што да резервираш? Па не сме ние туристичка агенција. Ало? Гратис скијање на шапка да резервирамо? Да, за пензионерка. Добар ден, газда Тони. Добри смо ние, ама од чешма не ваља. Не знам што му е, тече. Мислим, кога не е пуштена тече, не можем да га затворим. Имамо еден, не знам, некој историчар? Не го вреѓам, газда, стварно е историчар. Абе, ко дечко и девојка праите муабете. Прашај што да правиме со чешмата и готово. Разбирам, газда, разбирам. Кажуе, јас сум бил одговорен додека раководството е на семинар. Господин Илир. Талјат. Што Талат? Талјат се викам, не Илир. Аха, дојдете поблиску, ве молам. Дали вие точно и флуентно читате кирилица и кирилично писмо? Да. Бидете љубезен, прочитајте што пишува овде. Ама полека. Се написание прво е бијаште владешту косури не е, и кури не е. Да не е нешто срамотно? Како да не срамотно? Ова е писмо за гувернерот во Сирија. А, во Сирија? Брат ми е во Сирија. Што работи брат ти во Сирија? Не знам, нешто, работи нешто во Сирија. Што работи? Глупав сум јас, не знам што работи брат ти во Сирија, нели? Ako ti se ova budala unutra nešto izvinjava, ponašaj se kao da nisi odavde. Без гајле, а стално се понашам као да нисам одавде. Да. Кој си бе па ти? Јас сум овде главен, шеф. О, ти си тој, а? Како си ја наредила мојава бивша. Молим? Значи ти и Елена... Да, да. Ние многу добро се разбирамо, се надополнуемо. Една смена она, една смена јас. Шо не вработите некој, бе? Што сте типси? А зошто да вработуемо? Си работимо ние. Елена е многу добра колешка. А само колешка е добра или? Не, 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 и како особа е многу добра. Да. Се разбирамо. Само понекогаш е мало нервозна. А, да, знам, иста беше и тогаш. Час е мирна, час ќе избухне, ќе се дера, но после ќе се смири. А ти си Коста или Тони? Јас сум Таљат.